И здраво, бистови, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео после кој знае колку долго време. Скоро 8 дена од последно објавено видео, тоа е ова видео. Сега, за ова денешно видео, решив да ви снимам реакција на ваши позитивни коментари на YouTube, на Instagram и на TikTok. Комбинирав од сите и од тука ќе реагирам на сите ваши коментари. Да ви кажам само пред да почнеме, зошто долго време немаше видео, онака бев презафатен со други работи, ама сега се враќаме пак активно на YouTube, на Instagram и на TikTok више се вратив помалку, полека, полека, влагаме пак како што требат. Понеделник, среда и петок во 18, зошто го кренав со понеделник, вторник и понеделник, среда и петок во 18 часот, можда со времето да направам некоја измена, за да имам као време да го стигнам, пошто нели до 2 сум на школа, па да видиме како ќе биде, само битно ќе биде понеделник, среда и петок ќе имат секоја ден видео. Барем ќе се трудам, ако немам други работи, а ако имам, тоа е, нема шанса пред. Сега, дали можеме да почнеме со ова видео? Мислам дека не сме спремни ако вие не направите нешто, така? Лајк, subscribe, share, комент. Добро, лајк и subscribe ви е најбитното. Обавезно лајк на видеово, сабскрајбнете се на каналов, одиме до 800, 900, па на 1000 справаме giveaway, луѓе, како што реков. Дали да почнеме со коментарите? Одиме, тука имаме едно 14 или 13, така нешто, коментари ги избројав. И можеме да почнеме со првиот. Така, чекај да се потргнеме малку. Овде ќе стојат некаде вак, брат, вака овде ќе стојат коментарите. Ето така. А, не. Ги отворив хејт коментарите. Чекај, чекај, чекај. Грешка. Sorry, sorry. Знам англиски. Добро. Првиот коментар вели: „Само напред, цару.“ Брат, фала ти, се трудиме, одиме јако, со нови видеа, појаки видеа, се трудам да бидам, добро, ќе речев најјак, се трудам да бидам доволно добар за да е заслужам вашата поддршка. Се трудиме, одиме појако и појако и појако, колку што можам, ќе се подобрувам. Мислам дека за сега сум на добар пат. Според мене, ги гледам вашите коментари и мислам дека сум на доста добар пат. Инаку, ја смени фризурата, не е више баскат. Одиме со нова фризура, мислам, редно време беше да ја сменам и јас фризурата. Што мислите, пишете во коментари. Ма зошто ракава ми е цело време на лице, брат? Пишете во коментари што мислите за мојава фризура, дали е добра. И оценка од 1 до 10 во коментари. Ајде, ќе почекаме 5 секунди. Добро. Пишете си во коментари оценка за мојава фризура. Одиме на следен позитивен коментар. Немат хејт коментари. Инаку ова ќе биде серијал, да знаете. Позитивни коментари, парт 1. Сега одиме на парт 2, парт 3, 4, 5, 6. Дур имат позитивни коментари. Ќе правиме серијал од ова. Само пишат, ако сакате во коментари некој спомнете, пример, пишувате коментарче, спомнете дали јузернејмот на Инстаграм и на TikTok да го ставам јавно. Као на видео, еве сега не се јавни никој. Можда не сакате, па затоа пишувајте во следни коментари, ако сакате, ако не, нема потреба ни да пишете, ќе го ставиме вака. Ако не пишете какво да би, ќе го ставам анонимно. Одиме на следен коментар. Само напред, пријатели, исто како претходниот. Фала ти, брату, фала ти за поддршката, се трудиме да одиме само напред, нема назад. Застанување имат малку кочење, искрено, ама назад нема. Така е, одиме напред, јако, сите лајк и сабскрајб. Следно, цар си, Кико. Име? Крун. Добро, брат. Фала ти, брату, и на овој позитивен коментар. Тоа е тоа, брат, реакција, што реагирам ја? Тоа, само ќе се заблагодаруваме на хејт, ќе речев. Хејт. Браво. Петка за мене. Може петка на рака? Као во прво одделение што пишува петка. Пенка. А, не пишует. Друго. Тука сум. Ајде. И тоа со плус. А, обратно е на камерава, добро. 5 плус за мене, браво. Као во прво одделение што пишува петка на рака. Следен коментар. Браво, брат, продолжи со видеа, продолжуваме, брато. Најако до сега. Имаме позитивни коментари, дури сте вие тука. Како што реков, и јас сум тука. Одиме јако, само јако, само храбро продолжуваме. Фала ти, брато, на коментарот. Еве малку подолг коментар. Само да ти кажам дека колку да те хејтаат во коментари, еден ден и на нив ќе им се врати. А ти продолжи да бидеш добар и насмеан. И еден ден ќе добиеш позитивен коментар. Ќе добиваш позитивни коментари. Сакал да каже така позитивни, ќе добиеш позитивни коментари. Поздрав од Скопје. Поздрав до Скопје, брату. Фала ти на овај многу, многу, многу добар позитивен коментар. Петката, браво, петката. Фала ти за поддршката, иначе точно е. Брат, не ги гледаме хејт коментарите од сега. Едно и последно видео направив. Далеко става. Едно и последно видео направив хејт коментари, реагирав на нив и тоа е тоа. Не се замарам више со хејт коментари. Слободно пишувајте си вие хејт коментари. Нема ги гледаме. Ќе ги гледаме само вака позитивните коментари. Така да, ако сакате да сте во видео, може позитивен коментар, нема потреба хејт, да хејтам, зошто омраза. Добро, брат, фала ти за овој позитивен коментар. Како што реков, поздрав до Скопје. Одиме на следен коментар. Ова е, као не е коментар. Поздрав до Гео, Матеј и Оги. Фала ви што ме гледате и ме поддржувате. И се надевам дека ви се допаѓаат моите видеа. Ете, поздрав, сакавте, ве поздравувам во ова видео. Поздрав до вас. И тоа многу голем поздрав. Ама одиме со следен коментар. Супер си, браво. Фала ти, брату. Многу ми е мило да слушам вакви коментари, као ме поддржувате и како што реков, дури ги имат овие коментари, ќе продолжам да бидам, па добро, ќе продолжам да се трудам да бидам добар. Се надевам дека ќе заслужам вашата поддршка како што требате. Одиме на следен коментар. Вие, господине, го освоивте интернетот за денес. На едно смешно видео на TikTok, мислам, логично само такви правам на TikTok, ама дали се смешни, не знам, али само комедија снимам на TikTok и Instagram и на едно видео викаат: „Вие, господине, го освоивте интернетот за денес.“ Се надевам, брату, дека така ќе продолжиме. Добро, дали ова се смета за позитивен коментар? Па дефинитивно да, ако го кажуваат као во вистинска смисла, ако сакаат да кажат као... Па нема друга смисла, брат. Као си мислев, као да сака да си играт мајтап, само е као не сум добар, али си играт мајтап дека сум го освоил интернетот, али мислам дека ова е позитивен коментар, затоа го вметнав во ова видео, али тоа е, па позитивен е. Вие, господине, го освоивте интернетот за денес. Се надевам дека така ќе продолжиме, брате. Ама мислам дека вака нема да оди, пошто овој коментар е од 12.11.2024 година. Од тогаш не сум го освоил интернетот, ајде го освоиме со ова видео. Одиме. Следен коментар. Браво, Кико, само напред, само напред, само јако, брату. Продолжуваме со... Ама зошто, брат, ракава на лице си ја држам цело време? Продолжуваме напред со многу јаки видеа. Ќе се трудам, дур имам вашата поддршка. Фала ви што ме гледате, што ми пишувате вакви коментари. Тоа е тоа. Следен коментар, закон си. Се надевам, брату. Добро, фала ти за коментаров. Ме радува тоа што ви се допаѓаат видеата и што мислите вака за мене. Одиме на следен коментар. Така треба, понастави уште малце и 1000 сабскрајбери. Продолжи сега така. Се надевам, брату, што поскоро на 1000 сабскрајбери. Како што го слушнавте коментарот, ставите сабскрајб, обавезно одиме на 1000. Таму не чекат мал гивавеј. Па на 2000 исто, на 3000 исто, на 4000 исто. А 10.000 со Господ напред да ги стигнеме и спремаме малку поголем гивавеј, може да дадеме некој телефонче, нешто од гейминг опрема, ама као повредна награда. Или па за повредни од овие вакви награди не планирам до тогаш, можда на 100.000, некоја кола, видиме со Господ напред да стигнеме 100.000, ама од 100.000 сме далеку као еден хејт коментар што викаше колку земјата од... Кај има сонце? Колку земјата од сонцето. Али ипак сонцето се гледа, како што рековме. Добро. на 100.000 можда да направиме огромен giveaway, тоа дефинитивно ќе видите ако стигнеме 100.000, ама мислам дека некаде 45, 50 години, ако продолжам вака, до 45, 50 години дур наполнам ја на каналот, мислам до тогаш. Да видиме. Тогаш ќе стигнеме 100.000 сабскрајбери, али за сега немат 100.000 сабскрајбери, колку што мислам ја. Пишете во коментар што мислиме, ама далеку сум дефинитивно ја од 100.000 сабскрајбери. Следен коментар. Не заслужуваш хејт, брате. Не ги слушај хејтерите, брат. Никој јутубер искрено не заслужуваат хејт, сите, никој, не само јутубер, никој човек на светов буквално не заслужуваат хејт. Секој си се труди да го постигне, да ја постигне својата цел, се труди човекот, зошто да го хејтаме, брат? Глеј, ако можеш, помогни, поддржи го вака со позитивни коментари како вие што ми пишувате. А не, брат, хејт. Зошто? Ама на YouTube хејтер, на YouTube, на Instagram, на TikTok, сегде хејтери, секогаш имало и секогаш ќе имат. Ама лошото е што некои јутубери и тиктокери, инфлуенсери на Instagram, било каде, се откажуваат баш заради тие хејт коментари, тоа е жално. Брат, мене хејт коментарите дефинитивно нема ме турнат. Единствено што ќе ме турнит, тоа е ако вие престанете да ме поддржувате. Ама за сега поддршката е доста добра. И што значи продолжуваме ние напред. Следен коментар дали имат, мислам дека е последен. Супер си, само напред. Не, имам уште еден после овој. Супер си, само напред. Фала ти многу. Се надевам дека сум супер и дека ви се свиѓаат видеата, како што реков. Одиме напред, како што реков, одиме јако, како што реков. Ќе се трудам да постигнеме поголема цел. Заедно сме најаки, одиме. Гледајте, и петка си добив. Добро, следен коментар и последен за ова видео. Снимај уште, предобро снимаш и не се откажувај. Фала ти, брату. Како што реков, не се откажувам, одиме јако, дури имам вашата поддршка. Тука сум на YouTube, на Instagram, на TikTok, исто така можете да ме следите на TikTok, UF Kiko, тоа е Ultimate Fans Kiko, као кратенката UF, и на Instagram исто така, Christian.t01. Таму имаме, на Instagram и на TikTok имаме комични видеа, а на YouTube имаме вакви видеа од различен тип. Влогови, предизвици, реакција на коментари, све и све што може да се снима на YouTube, снимаме тука. Е, па тоа е. Фала ви многу за овие коментари. Ова голема поддршка за мене као за почеток. Знаете, никогаш не сум имал ваква поддршка во нешто што го правам. И стварно ме радува тоа што вие сте тука и ме поддржувате. И ме радува кога ќе гледам вакви позитивни коментари. Фала ви од срце за оваа поддршка. Одиме напред, како што реков. Се трудиме, дур сте вие тука, и јас сум тука. Тоа е се за видеово. Фала ви што го гледавте. Ставите лајк ако ви се допадна. Ако не ви се допадна, ставите дислајк. Тоа е се, немам што друго веќе да кажам. Обавезно сабскрајб, како што реков. Одиме што побрзо на 1000 да го спремиме тој мал giveaway. Тоа е тоа. Фала ви за гледањето. Поздрав, се најубаво. Ние се гледаме во наредно видео, тоа е во петок. Чао!